Што подразбирате под слобода на изразување, слобода на медиуми и активизам? Многу едноставно. Слободата да говорам, да действувам, се до моментот додека со мојата слобода не загрозам некој друг. Во таа смисла, не сум поборник за прешироко сваќање на слободата на изразување, односно сум поборник да истата биде ограничена во услови кога преминува во говор на омраза, повик на насилство, дискриминаторски говор. Но истовремено мислам дека и како општество и како активисти треба да бидеме прилично сензитивни и внимателни кога го зборуваме ова, оти е тенка границата. И она што е ризик е истата да премине во цензура. Во таа смисла, мислам дека сум повеќе поборник, особено кога се работи па за медиумите, за форми на саморегулација. Сметам дека тоа е работа на активистите, тоа е работа на медиумските работници и на луѓето од фелата, да сите заедно изградиме општество кое што само ќе се регулира. Односно, интервенцијата од државата да полека се намалува, а самото општество реагира на одредени појави на дискриминација или говорна омраза во јавната реторика. Еден таков сличен случај и пример имавме со кампањите на три радија во Македонија, кога воопшто без да реагира државата, самите медиуми, трите радија, ја повлекоа кампањата која што беше шовинистичка, исклучително дискриминаторска кон жените, заради реакцијата на јавноста. И мислам дека тука сме на добар пат и во токму во оваа борба треба многу да вложиме. Како вие вложувате, како вие секојдневно се обидувате да ги поддржите токму овие три елементи, слободата на изразување, медиумската слобода и активизам? Така што ја практикувам, тоа е првиот начин. На понатаму користејќи ги сите можни форми. Сите можни форми на едукација и еманципација на луѓето, за тие истите да бидат свесни, да препознаат кога одреден говор е дискриминаторски, кога одреден говор е говорно омраза, но кога одреден говор треба да се разбере, исто така, како слободен изразување, колку и да не се согласуваме со истиот, да го, ако ништо друго изслушаме, разбереме дека и тие луѓе или ние исто така, имаме шанса и имаме право да зборуваме и размислуваме и да имаме различни мислења за различни работи. Дали некогаш не се соочиле со притисоци или пак закани од политичките или бизнес центрите на моќи, како сте се справувале со тоа? Јас сум била тужена за навреда и клевета заради јавно искажан збор, односно заради две колумни, кои што беа издадени на едната на порталот Окно, а другата во дневниот вестник Дневник. Со тужбат се соочив од страна на три професорки, две професорки и една авторка, на учебник за за трета година гимназија, за по педагогија, каде што во колумните го критикував учебникот, кој што содржеше навистина радикални форми на хомофобија, каде што лицата со поинаква сексуална ориентација, односно хомосексуалците, беа наречени психотични, невротични и така натаму. Заради мојот критички став кон овие професорки, авторки, бев тужена во период кога клеветата и навредата беа кривично дело. Така што можам да кажам дека воопшто не беше едноставно да се соочите кривично да бидете гонети заради искажен став. Од штетата која што професорките ја бараа беше 30.000 евра. Сума која што не можам да замислам дека можам некогаш да си ја дозволам. Се сеќавам на илјадниците на проспиени ноки и стравот кој што нормално го чувствував заради тоа што требате да се јавувате во судот, да давате искази, да бидете дел од еден процес кој што воопшто не го разбирате, не разбирате зошто некој ве тужи зато што имате став дека учебниците не смеат да содржат дискриминација. За моја среќа и правдата беше задоволена, односно добив ослободителна пресуда. Меѓутоа во тоа време работев на Институтот за родови студии на Филозофскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи, кој што е најголем, нели, државен универзитет.
Авторките кои што беа критикувани од моја страна, кои што ме тужеа, две од нив беа се професорки, универзитетски професорки. И едната од нив токму на филозофскиот факултет. И за жал, кога имав опција да се вработам со редовно вработување, на конкурсот победив како најдобар кандидат за научен соработник, односно асистент. Меѓутоа, на наставно-научниот совет, целата, речи си, не целата, но еден значителен дел од фелата се солидаризира со професорката и изгубив својата работа. Така што, ето, останав без работна позиција на, на факултет и причината заради која што ја изгубив работата, јасно беше кажана и од тогашниот декан Горан Едински, предпоставам и сегашен, и од професорите и професорките која водеа хајката против мене, беше заради тоа што, што сум се дрзнала да критикувам професор. Како се справив? Никако. Изгубив работата и тоа е тоа. Но она што знам е дека е тоа го кажав и на судот, бидејќи ми беше понудено да се извинам и во судница и јавно. Реков дека тоа никогаш нема да го направам, затоа што верувам. Цврсто верувам дека ако замолчиш, човек е исто како да си го убил. Тоа значи дека нема публикување. Значи, став се кој што... Апсолутно не. Не. Власен. Да. Добро, тоа што треба да направиме за да ги одбраниме, да застанеме во одбрана на онаа слобода која што ја имаме, на изразување, на медиумската слобода, и колку активизм треба да придонесе во тоа? Па треба да си ги знаеме правата. Тоа е важно и тука активистите можат многу да помогнат. Луѓето треба да знаат дека никој не смее да ги казни заради искажен збор кој што никого не повредил. Тоа е едно. Друго, оно што е, што, например, и за мене беше исклучително важно е солидарност. Кога некој наш сограѓан или сограѓанка се соочува со цензура, мислам дека треба да, да покажеме солидарност. Додека трае моите судења, пред судот десетици, стотици граѓани се собира и ми ја даваа подршката и знам колку тоа ми значеше. Во тоа време Ајдан телевизија застана исто така зад мене и новинарите дента кога ги водеа вестите сите носеа мајци во кои што, на кои што пишуваше не за хомофобијата во образованието. И оно што е важно во идни вакви случаи е секогаш да бидеме спремни да излеземе и да покажеме солидарност, да застанеме за донија кои што се замолчени.